Политичките партии и независните кандидати до петок на полноќ ќе треба да ги достават листите на кандидати за пратеници. Според календарот на Државната изборна комисија, на 11 ноември на полноќ истекува рокот за пријавување. До сега, само СДСМ ги утврди комплетните кандидатски листи, а од ДПА информираа за носителите на пратеничките листи. Изборната кампања почнува на 21 ноември и ќе трае до 9 декември. Предвремените парламентарни избори ќе се одржат на 11 декември. До 11 ноември на полноќ трае и увидот во избирачкиот список и пријавување на гласачи од дијаспората. Според информациите од Државната изборна комисија, 6639 македонски граѓани кои се на привремена работа или престој во странство, досега се пријавиле за гласање. Најголемиот дел од нив, односно 1127, се поднесени во дипломатско-конзуларното претставништво во Детроит. Од ДИК информираат дека досега се одбиени 134 пријави, и тоа во најголем дел поради тоа што граѓаните се пријавуваат со несоодветни документи. Имено, за регистрирање на македонските граѓани кои се на привремена работа или престој во странство, задолжителен е документ издаден од надлежен орган на странската држава каде граѓанинот престојува, односно работи. Од комисијата апелираат до граѓаните кои сакаат да гласаат на предвремените парламентарни избори, на време да проверат дали се дел од списокот со спорни записи. Јавен увид во избирачкиот список пак досега извршиле над 4000 граѓани. Рокот за сите овие изборни дејствија ќе трае до 11 ноември на полноќ.